Не плукайте без врска кај што ќе стигнете. Чувајте ја плуканката, ќе ви затреба за никого. Добро вечер. Двајца си играат асоцијации, а другите тројца им прават филм. Друштво, ја викнав овде на овој убав сончев ден да ви кажам една вистина. Долго време го чувам во себе и не можам више. Лукни! И сакав пред сите да кажам. Кажи, бе, миле, кажи. Много ја свиѓам маца, бе. Стварно? А ти маца кога не приметуваше до сега? Не, не. Еј, не. Епа, не, не сум приметувала. Епа, искоќа до вечер на мишов. Епа, баш поради тоа ме викнав, е, имам една идеја. Ки играме една игра асоцијација. Знаеш да играш, така? Знам, не. Е. Ако те победам, вечер искачаме и ти се одварам. Може? Може бе, ајде, ама ако изгубиш, 100 евра ке даш? Ке дам бе, миле, кога рекол нешто и не го исполнил. Добро, миле. Да. Добро, важно. Може? Ајде. Почнуваме? Почнуваме. Па ти асоциираме, ние ќе покажуваме. Потом ајде, да ајде, да ајде, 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 покажувате, ајде. Ние ќе се покажуваме. Ајде, ајде, кажем. Ајде, прва асоциација. Јадат месо, убаво име, месождери се. Ја, живо месо јадат. Живо месо јадат. Јадете луѓе. Јадете живи луѓе. Ми тек на зајаке. Масо, браво. Ти кажа, мајстор сум за тебе, ти кажа, јес. Добро, добро, јас сум на ред се. Хајде, кажа ја се. Ако се тире, ние да... Пантомима ме. Чекај бе, чекај. Ајде, размисли, размисли. Си мава чамари 1, 2, 3, 4. Го боли, другиот му мава шамари. Пак си... Чекај! Ми текна бе, ми текна. Коле му вика на Миле, Миле ми текна, ај ќе му удриме 3-4 шамари на Андре Жерновски. Андре Жерновски! Браво! Јес, јес. Ај сега ти, до колку играме? До 3? До 2? До колку? По треба биени се, а? Одлучувача, не, не, сега одлучувача. Ај. Ај, кажи. Кажи. Ја погодам ја. Типот има брада. Пие. Вода. Типот пие виски. Типот има брада, пие виски. Мириса на нешто гадно. На парфем да не е. На гадно нешто. И на што? На нафталин. Значи типот има брада, пие виски, мириса на нафталин. И вози. Вози. Шо вози? Стокец. Бентли. Джип. Нива! Лада Нива! Значи типот носи брада, пие виски, од нафталин е изведен. Ми текна бе! Бранко Црвенко! Ае, знаев! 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 Супер! Честитам, Мацо, дека си Ајнштајн за асоциации. Ти реков! Ајнштајн си! Ти реков, енциклопедија сум за тебе. Ти реков, уше преска. И сега, ќе излеземе ли вечер? А, не бе, милче, ти реков, ми дуиш 100 евра, јас сега морам на фризер да одам и преска ти кажам. Чао! А, бе, Бранко, бе, жив зијан си, жив зијан на човеков, е! Народ па народ, устите им се полни народ. На моменти, другари, човек во оваа Македонија се осеќа исцеден ко лимон, онака до балчак. Уа, ово, каже ова. Знаете што забележувам?
Сите наши политичари зборуваат за народот. Народот знае да процени, народот знае да оцени, народот ке казни, народот ке пресуди. Ама не више от това. Абе, ги боле ни патка за народот, е. Тие си се полни со себе. Кога ќе им се наполни устата со народ, народ, па народ, е после тоа одат на варианта 2. Македонија ни е се, Македонија ни е, о, се лупаат у груди. Абе, живи се, абе, ајде, бе. Све спасител до спасител, месија до месија, куферите полни, куќа на Флорида, сметка на Бахами, милионче ваму, милионче онаму. И после Македонија им била важна. Како не бе, Македонија? Ама тоа се сите политичари у светот така. Еве, ја гледав некој документарец, имаше нова History Channel. И вика Наполеон, французов. Зима 400 и кусур илјади французи. И вика, идеме за Русија, ќе осваеме Москва, и овие ко будали. Ајде, ајде, бабара, бабара, бабара. Додека стигнале до Русија, 200 илјади французи умреле. Кој од болест, кој загинал и така натаму. И они се стигнуваат, идат до Москва, влеговано у Москва, ама предходно генерал Кутузов, тој рускиот генерал, на сите руси им вика, бегајте од Москва. И влегува Наполеон, во тоа време, знаете што било модерно? Кој ќе влезаш во некој град, градоначалникот на освојувачот да му ги даде клучевите. Е, не мало кој да му ги даде. И тука Наполеон паднал у депресија, пошто не мало кој да му ги даде клучевите. Го болело него уво за французите, ме сваќаш што сакам да кажам? Да. Чекај да ти кажам за Хитлер. Хитлер напишал во својот тестамент, целиот живот го посветив на Германија и на народот. А поради Хитлер умреле 9 милиони германци. Што се бореле за него, за неговата цел. И 40 милиони други евреи и други, абе ги сотрал луѓето, бе човече. Битно он, значи најважното се му било за народот, нели? Да, да, имавме. За народот. Така, за народот, за народот. Е, доста е, мајстори. Доста е веќе. Не можам повеќе да ве трпам, бе. Почнете веќе да ја зборувате вистината, бе. Доста ми од борборења за народ, татковина, Македонија, патриотизам. Абе, почнете да ја зборувате вистината. Кажете едните дека се борите да ја зачувате власта, другите да ја заземете. Тоа е барем почесно. Се друго е лага, бе, дечки. Прекрасно им кажа. Народа, дојде време и ти да се свестиш. Како за почеток, погледни се во огледало. Види го својот измачен лик и барај лек против ова општо политичко лудило, кое што на крај ке заврши со улични борби. Не знаете тоа? И што да се прави? Знаете што да се прави? Најважно од се е во оваа ситуација да се остане нормален. Така? Апсолутно. А за сите тие народни љубци, фарон, клоцо, гаси фарон! Можеш бе? Фарон! Фарон бе! Фарон! Фарон сите од тука бе! Фарон бе! Фарон! Да се плукнам у тоа лъжовите да ви се плукнам бе! Фарон! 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 Политичарка полага последен испит. Добар ден, колешке, повелете, седнете. Фала. Каже. Професоре, јас сум таа. Која таа? Ај таа професорот Тефтеро што се занимава со политика. А, таа од Тефтеро со да. Политика што да. Се занимава. Сега ќе те видам да. Колешке во Тефтеро, кај си ти? Силвија? Силвија, да. Еве си, бе, колешке, тука си. Да. Повелете, што треба? Професоре, денеска ми е последен испит и сакам да дипломирам конечно, после толку години. Одлично, супер, па добра се. Политички систем, јас ќе ви испрашам малце ово, на теоретски нашиот испит. Ама добро, професоре, са, немте така. Вие треба да знаете, државата ни е у политичка опасност, у реална политичка опасност. Да. Од сегде не гајат, од внатре, од унатре, од сегде, од сегде. И саја вие да масирате со теорија, нели нема смисла? Па добро, нема смисла, ма сега мора да го помиреме абето, што би се рекло, така? Силвија, политички систем на Република Македонија, што е најважно да знаете, што се почитува во држава најмногу, највисокиот такт, како се викаше? Устав. Устав, браво, одлично, многу лохово, браво. Па се глеа сте учеле, да. Е, сега, второ прашање. Седнувате да се учите некаде околу полноќ. Добро. Или преку ден имате политички обврски парламент. На работа таму вам. Така. И што ви треба?
за да можете да учите. Што ви треба? Што ви треба? Што, а? Што ви треба? Нешто ви треба? Сијалица. Сијалица. А зошто ви треба сијалица? Па за да може да ги видам буквите, да може да читам. Да читате, браво. Браво, нека е честито. Солиден одговор. Фал. Дайте ми го индексот, една шеска да ви пишам и ја завршиме работа. Мој? Што? Абе каква шеска? Каква шеска? Дебе колешке. Абе шеска е за шеска ли доаѓа? Добре, седмица, дајте го индексот, седмица ќе ви пишам, са, не е проблем. А, професоре, вие сте безобразен. Ама чекайте сега, колешки, вие сте безобразен, значи прво ми доаѓате од дека да ме барам во тефтерот, ве најдов во тефтерот. Ви поставам три идиотски прашања, ги одговарате, ви кажувам, дајте ми индексот, седмица, шо сакате вие поишата? Професоре, кажи. Да не беех јас и таквите како мене, топки шо ке имате факултет оваа паланка, топки вие шо ке бејате професор. Немте и јас да ве запишам у тефтеро, па тогај ќе ви кажем уго. Силвија, добро, мислам зашто веднаш со утвене, па нема потреба. Ама вие почнавате? Па наши сме Силвија, па дај ми индексот. Па баш заради тоа? Па едно деветче, мислам, ќе задоволи, така ли? А, добро, деветка, ајде, ќе прогледам ни с прсти. Е, так. Ке го пратам, мажам и ке го донесе индексот, ама јас да ви кажам. Кажете. Оваа нема никаква смисла. Ке дојдам да магистрирам. То. Значи, за магистерската без десетка не прифаќам ништо друго. Нема проблем, ке дојдете, ке се спремите година, две, три, ке магистрирате, ич да нема проблем. Аква година, две, три? Ами... Ви, вие гледате ли вести? Ви комунјарите доаѓаат. Јас ке дојам за 6 месеца. За шест... Да, воред Силвија, нема проблем. 6 месеца ке дојам, мажа ми ке го прави, ставите го тефтер, мажа ми ке го донесе индексо. Силвија, магистер. Честито, честито Силвија, пријатно. Е, Силвија, опасна женска. Тешко е да си богат. Веш, шо ми нервира мене у животот? Сите мислат дека е лесно да си богат. Не е лесно да си богат, бе, друже. Јас така мислам, не е лесно да си богат. Економски притисоци, политички притисоци, спонзоруши на секој чекор, јавување вака, јавување онака. Сега ја... Тоа ја... Ало, добар ден. Да, да, повели маки. Повели. Правите списоци, де тефтер. Дебе, маки, па нема потреба прашуваш вакви работи. Ја од секојаш сум бил за ВМР. Сум за ВМР и ќе останам за ВМР, мислам. Слободно стави ми у тефтер, мислам. Нема проблем. До смрт со ВМР. Поздрав. Кој еш? Од партија кој еш. А, да, бе, да, правиле тефтери, човеч. Тефтери правиле и наставале у тефтерот која сега со ВМР, која се одметнула со СДС. Сега гаранти кај мене ќе дзвони, аз слишам. Ај види кој? Шо знае? Е, маки, е, брат, е, добро е, седам, да, брат, да, тефтери, знам дека правите тефтери, да, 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 ама шо прашуваш такви прашања, мислам, маки, аз сум бил, сум ВМРовец и ќе останам до смрт ВМРовец, бе, смрт или слобода, бе, какви комуњари, само нека им дое времето, ќе видиш шо ќе им направиме, бе, копуци комуњарски. Уживај, брат, ајде, поздрав. Сега се јавува. Не се нормални, не се нормални. Слушај, брате, ја ти кажам една работа. Може да се луди, ама наши си се, и ние сме нив, ние ке си кјути, ние ке си трајме, ако дојат комуњарове, ке настрижат ковци, кога не знаеш што не чека мој кула. Ево, кај ни беше моја веда? Колко е тешко да си богат. За Карпата си слушнал, бе? Нешо послушнал, така. Купил, бе, мајку, јахта, 3 милиони евро у кеш. Бапете, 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 у Дубровник ја ставил. Покварено човече, бе. Така? Ја човече кредит подигнал да купам јахта на 100 рати таму. Се мучиш. Ама тоа ти е која поштено глупаци работиме. Тоа, да, да, да. А за Јоцо слушнали? Шо, бе? Најнов тип на Мерцедес го земал, бе, 300.000 евра, баб се шета, сеа, Охрид, Скопје, ова, она. Значи, жена ми, синој ќе ме зафркава, века, ти ли си муж, бе, возиш джип од 120.000 евра, еј, до која дереджа дојдов, Јоцо, мислам, ама. Брате, брате, а мене нашли шо ми вика шолерката, бе? Шо?
ќе те оставам бе, копу ке еден бе друг, ќе си фатам 3 месеци, дијамант не си ми купил. И ја шо да правам, брат Морав, е, ти мори 3 евра оди, забавляй се таму. Ураспиеш да бе, само за пари се интересира. Ја зашто ти викам, сиромашни го немаат овој проблем, ние шо го имаме секој дневна. Е, ова човечра го гледаш, мислиш ово има нешто проблеми? Шиш. Е, радник! Дојде малце, дојде. Дојде малце, дојде. Сега базенов го правам тука за деца, овој големи окей. Кажи ми ти, среќен ли си у живото? Ама поштен. Какво прашање, газда? Среќен си, шо ти фали? Кого ти ја плата, бе, те прашање? 12.000 денари, газда. И тама ли, мислам, стигнува ли? Не стига газда, борби е цело време, постојано борби. Шо е, па не се спие убаво со празен стомак, кркорот, црева газда. Не, мислиш дека ја добро спијам, бе. Човече, политички притисоци, економски притисоци, ја работам на берза, утре може да ми паднат сите акции, бе. Ти нормален ли си, шо збориш, бе, човече? Младичу, имаш ли ти проблем со швалерката, бе? Ти бара ли тебе швалерката дијаманти, 3000 евра спонзорство? Ти бара ли, бе? Каква швалерка? Пријателе, ја, тоа за мене е мисловна имајка, мислам, шварака. Имаш и ти, ја те прашам, еден другар кој шо купил сега таму кола Мерцедес од 300.000 евра и жена ти тебе те зафркавали секоја вечер дека ти фактички водиш джип од скромни 120.000 евра. Те прави мајмун, бе. Тоа на династија сум гледал на времето, она серија. Значи немаш проблеми, така? Немам такви проблеми. Па немаш проблеми? Немам. Па шо се буниш тогаш? Ти, значи, си среќен човек, тогава. Абе, среќен човек со празен стомак, среќен ли е да те прашам? Не си нормален, ти мислиш дека мене ми е лесно цел ден виски, кавијар, бе, човече, расипов и стомак и желудац и све, бе. Е, ти понудам нешто, сака се смениме ја и ти еден ден. Е, ти да видиш, е, ја да видам ти, е, од сега ти си ја, јас сум ти, е, ти телефонов, е, да видиш како ми е мене. Нема проблем, газда. Оп, ти звони, ај, ај. Да се јавам, слободно? Јави, ти си јас бе, јави се, шо? Ало? Аха. Не, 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 само момент, сетим го дам. Што? Аха. А? Спушти. Кој беше сега? Кажи, јави, кој беше? Кажи. Од опозиција се јавија. Шо викам? И рекоа дека ве ставиле у некој тефтер таму. И дека ви резервирале место во Идризово, келија 127, со некој надарен црнчуга. Виде како ми е мене у животот. Тебе те чекали црнчуга? С краја да е. Ти да си среќен човек, ајди таму работи, бе, метла реда, ти ми ме каже, мрша тука, видели, бе, гаранти мене ќе ми се јават се, а че ги скишам. Ама джаве, бе, джаве. И Дружов. Брат, джави, да исклучиш и да не исклучиш, они тебе ти имаат стајано у тефтер. И тебе те чека црнчуга. О, црнчуга, брат, црнчуга. Ја знаеш само што се мола? Да биде малку нежен, да не биде некој грубијан. Ајака сме тука се поднапијаме на здравје. Не е во денешно време да си бога. Кој многу плука, ќе си добија пендрак? Пуда ти се плюкнам и у автобус и у седа ти се плюкнам. Пуда ти се плюкнам и у гошинце и у криза, у свеја ти се плюкнам. Овако ми нерве, знаеш шо викаат? Власта мести криза. А власта се правда вика, не, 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 терористи од Косово не напаљат. Ај се, ти биди паметен, па одлучи што е вистина. Пуда ти се плюкнам и у криза, у седа ти се плюкнам. Море, пуда ти се пукнам, у заев да ти се плюкнам. Новинарството било изрежирано, избориве полунаместени. Пу да ти се плукнам и у новинарство и у избори да ти се плукнам, пу! Мре, пу да ти се плукнам и у хипо и у си да ти се плукнам. Гоца и Зоки го оговараат овој хипо и го нарекуваат хипо и расипано ѓубре го викаат. Така нешто, нели? А знае зашто? Затоа што мисла дека Коле Пујше го сака Пешевски овој хипо, ага. Него ли нив?
Пуда ти се плюкнам и у љубомора и у све да ти се плюкнам. Море, пуда ти се плюкнам у сада само да ти се плюкнам у тоа муабетите што ги извадиа, пуда се плюкнам. Абе шувао си живееме пред да ги извадат тоа муабетите, бе. Јас да се беше илузија, ама боље се живее у илузија него у овие муабетите. Пуда ти се плюкнам и у илузија и у сада само и у муабети да ти се плюкнам. Абе држава ни се распаѓа, бе. Пуда ти се плюкнам и у држава и у свеја ти се плюкнам више. Фу, фу, да. Што бреш, бе? Што се маваш, бе, Джондар? Што се маваш, бе? Што направи, бе? Што не направи, бе? Зашто не маваш? Што не блатиш? Вие ке ја вреѓате државата. Ти ке кажеш дека државата ке се распаѓа, а? Па... Абе, шо ти мислиш, бе? Па не спомнав ми имена држава, бе, Джондар, извини. Па ја јас да сум Джондар, ама ја не сум глуп, бе. Која држава се распаѓа? Македонија се распаѓа! Вие ќе ја плукате Македонија на јавно место, а? Немој бе, Джандар, ние не сме лоши типови! Абе, вие не сте лоши типови, ама сте западнале у лошо друштво и сега ќе ве средам, бе! Македони, едни! Бршо тука! Да се плукнам у тоа будалите, ви се плукнам! Бршо тука! Држава ќе ми врегаш ти на мене! Ја сум човек од село Муртино, Струмичко. Пред некои 20 години работев по полето. Најверојатно Господ не ме црпна таму од нивите, ме донесе овде. Само се движам искрено исконски, воден, најверојатно по неговиот пат, со целосно отворено срце и знам дека целта ќе ја постигнем. Ете го спасителот. Но како викаше оној што воскресна, народот е во право и кога греши, така мислам рече. Сега се повторува таа реплика во некои телефонски разговори. Минус Илчо Захаријев, вака, еј, бандит невиден е најакретин кимар, вака се крстиш. Абе не се кара таму, не е заедлив. Лизни мазни. Што народ живе во држава у пичко? Да е боље имати 1000 магараца кој предводи еден лав небо него обрнуто. Ние магариња. Сигде кај што треба како магаре да се работи, јас. Сигде кај што треба за сликање хипо. Пешевски хипо. Едно име имаме, по душата го носиме. Да, бе, да, и на крајот ќе биде хипоактивниот. Телјак не знае шо е Куманово, шо е Струмица, да ги да го праша, кај се. Абе он не знае која река тече у Куманово. Толку за хипо. Следува брзата птица Итрица. Шубава слика си ставил на кавер. Сега кој да части кафе, јас или синдикатот? Ај ти части, ај! Ајасте, фала ти. Пред крајот за актуелната политичко-безбедносна ситуација во државава. Значен ризик по безбедноста на Република Македонија е внатрешната поделеност. У петок он да изеде едно пече шамари пред камери. Да влезе в граѓанин и еден граѓанин да дојде да му даде три шамари. Јаки. И да ти искочи. Лицето кое што ја предводело групата на албански јазик преку преведувач, кој што говорил на лош македонски со србизми, им се обратил на врзаните полицајци со следниве зборови. Не го реците и мене, очебително грата. А? Какво грата? За крај, за добро расположение, еден виц. Зошто на зајав му се црвени очите? Па зашто по грешка, место на уши, слушалиците за разговорите ги ставаја на очи. Добар ден, Прилеп! Кај хусе, аси, кај оѓе мондак, хусе!
I tu požva i kaj uze hlasi onda, kaj hlasi on onda. A on uze volku klipu, kaj. Igor Trajkov е бизнисмен од Радовиш. Се занимаваме со машински инсталации. Инсталации за грејење, ладење, вентилација, соларни системи, сончева енергија. Трајков соработува со професорот Илија Насов, доктор за сончева енергија и производител на сончеви колектори. Игор и Илија биле поканети дури во Либан за да ги пренесат своите искуства. Бевме поканети од голема компанија, поканети од ливанска голема компанија, тие работат со фотоволтаици, колектори за производство на електрична енергија во целиот регион на Блискиот Исток. А немаат многу искуство и во тој регион нема многу застапеност на сончеви колектори за грејење на топла вода. А имаат доста трошкови, имаат ексклузивни, луксузни населби, каде што секоја куќа има базен. Трошковите им се големи за грејење на водата во базените. Значи, некаде од 5 до 7 милијади долари месечно ги кошта грејење на водата во базените. Со оваа инвестиција, либанците за една година ќе си ги вратат парите што ги вложиле и потоа ќе ги загреваат базените за ич пари. Трајков го доживеал Бејрут како многу интересен град. Либан има 4 милиони и 300 хиляди жители, од кои половина, може би повеќе од половина, живеат во Бејрут. За политиката. 60% се со исламска вероисповед, 40% се со христијанска вероисповед. Две партии се шеити и арапи се со муслиманска вероисповед, две партии се со христијанска вероисповед, од кои многу слично кај нас двете партии не контактираат христијанските, двете партии не контактираат муслиманските партии. Во владата влегува една партија, христијанска, и една муслиманска. Околу климата. Температурите се движат околу летно време, околу 30 степени, а сега беше, кога бевме, 23, 24 до 27 степени на кратки ракави. Дождови речи си и да нема, а зимските најниски температури се меѓу 7 и 8 степени. Сега за историјата. На времето во Либан, замислете, живееле 80% христијани. Има богата историја. Имаат градби стари по 3-4 јади години, значи од тука потек, историјата потекнува за феничаните, за верата, значи има многу богата историја, биле под турско освоено од турците, биле некаде околу 300 години, се до Првата светска војна, после тоа доаѓаат французите. Во Либан, во 70-тите години од минатиот век, започнува крвава граѓанска војна, која трајала цели две децении. Бејрут, градот што важал за Париз на Блискиот Исток, бил разурнат. Денеска, тоа е модерен град, во кој речиси сите говорат француски и англиски, а службен јазик е арапскиот. Мислам дека е интересна земја Ливан само ради тоа што е многу богата со вода. Значи има една планина на северниот дел од Ливан, према границата со Сирија, која 9 месеци од годината е покриена со снег. Значи, околу се пустини. Не случајно мислам дека и Дамас како главен град на Сирија, а Сирија знаеме дека е многу голема држава, е толку близко до Ливан, мислам дека е само ради водата, ради таа планина. Исто така се големи производители на храна. Бевме изненадени, значи немаше празен простор или е градба, или е градилиште, или е зграда, објект некој, или има пластеници, оранжери за производство на храна.
во тој регион ми се најголем производител на храна. За животот. Алкохол се пие секаде. Храна имаат многу добра, кујна многу добра и интересна. Што велиме здрава кујна, малце месо тоа е застапено, повише се оди на зеленчук, повише, а многу вкусни специјалитети. Се пуши во секој ресторан, ама приметивме дека таму луѓето малку пушат. А посебно во фирми, во компанија скоро иќе, значи не се пуши воопшто. Жените како се облечат? Нормално, исто како кај нас. А има многу цел. А у ствари од тука тргнува се. Од овој регион тргнува верата, од овој регион тргнува се. И цркви има многу, и што и џамии има. Либанските бизнисмени најмногу соработуваат со Турција, Америка и Европа. Образованието е на ниво. Имаат универзитети, нивни факултети. Мислам дека највише има француски и англиски таму. Универзитети, да. А исто така и доста студираат во странство. Со луѓето што се упознавме од либанската компанија, директорот имаше завршено на Сорбона, а неговиот заменик имаше, мислам, магистрирано во Охај. Бејрут има и свој ексклузивен кварт, нешто налик на наше во Водно. Тоа е еден кварт, луксузен кварт, заградене со приватно обезбедување, голем е некаде колку, прилика колку Радовиш како град, внатре кружни текови, семафори, значи, буквално како градче со приватно обезбедување, сите куќи се многу големи скапи, со големи дворови, со базени и таму кај што ја посетивме куќата, кај што бевме да ги дадеме нашите советувања, мислам дека куќата беше некаде околу 20 милиони долари. Толку за Бејрут и Либан. Барем за миг се одлепивме од нашиот универзумски центар. Трајков, со среќа во Либан. Марга Велеска боледува од церебрална парализа. За подобрување на нејзината здравствена состојба, потребен е третман со пресадување матични клетки во Русија. Доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 070 143 114 и 077 143 077. Ви благодариме на човечноста. Порано бев вообразен, но се ослободив од таа мана и сега сум совршен. Пријатно.